Без регистар, без асистенти, без помош од државата, но и без слух од институциите. Голем број нерешени проблеми за лицата со аутизам, но и за нивните најблиски. Штипјанецот Зоран Мијалков, татко на две деца со аутизам, кој со години се бори за правата на лицата со посебни потреби во државата, разочарано тврди дека од година во година животот на овие лица во државата станува се потежок. Тешко е, затоа што еве во мојот случај конкретно, доколку не е мајка ми, јас за да се грижам за децата би мога да напуштам работа. Значи, од работно способен човек би бил социјален случај. Прашањето кое се наметнува е што по смртта на родителите кои се грижат за нивните деца. Ова прашање ги мачи голем број на семејства за кои вкупната бројка не се знае, бидејќи во државата нема регистар на лицата со атипичен развој. Држава која не умее да направи регистар на лицата со атипичен развој и секако посебно регистар за деца, лица со аутизам, не може суштински да направи ништо. Само декларативни заложби и празни ветувања од кои добиваш нелагодност во стомакот. Живееме во држава која обезбедува образовни асистенти за основно и тоа еден од неколку ученици, не и за средно образование. Држава која нема поддршка за студентите со аутизам. Држава која секоја година треба да вадиш документи бидејќи не е способна да ги вкрсти податоците и сите институции со еден клик би имале увид во состојбата на детето. Денес на меѓународниот ден на лицата со аутизам, ден кој треба да потсети на постоењето на оваа популација и потребата од подигнување на свеста за нивното прифаќање. Најблиските и родителите на лицата со аутизам не гледаат никаков напредок и спасот од како што велат од целата оваа ситуација го гледаат единствено во заминување од земјава. И јас, например, еве, и јавно и кажувам на сите млади фамилии кои што имаат мари деца, кои што ќе се јави аутизам или биво какво нарушување, мој совет во последно време е да се исеват од Македонија во некоја нормална земја, затоа што реалноста е таква. Ние во суштина секоја година 1 април се го сметаме за ден за децата со посебни потреби, затоа што со години се ражи дека нешто ќе се направи. Еве сега нери пред избори ќе ветуваат се и се што, меѓутоа како може да ветат решавање на било кој од нашите проблеми кога во суштина нас не не консултиваат, ама еве и да не консултиваат, нема регистри. Еве да ги запашам, дали знаат колку деца со аутизам има. Нема регистар. Инаку според Светската здравствена организација, едно од 160 деца ја има оваа состојба, инциденцата се зголемува за 17% годишно во светски рамки. Секоја година, се повеќе деца се диагностицирани со аутизам, а бројката ја надминува онаа на сида, рак и диабетес заедно.